Станува критично со огревот, бидејќи цените секојдневно растат, а семејниот буџет на граѓаните е под удар од сите страни. И додека едни се жалат дека кубен или просторен метар огревно дрво бука веќе се продава по 5000 денари, други стравуваат дека дури и да обезбедат пари, до дрва тешко се доаѓа. Приватните снабдувачи надоврзуваат цени врз цени, па и ако парите ги зеле пред неколку дена, пред доторот бараат разни доплати. Во поедини образовни и други институции, вработените кои на рати и во кеш уплатувале за огревно дрво уште од почетокот на годината, сега се доведени во ситуација да ангажираат адвокати, да тужат за да го добијат тоа што го платиле и имаат потпишано договори. Дали тоа ќе им помогне е отворено прашање, особено ако се знае дека грејната сезона е сѐ поблизу, а време за постапки има сѐ помалку. Ако се пресметаат сите трошоци околу користењето на огревно дрво за загревање на домовите, ќе се дојде до збир според кој можеби овој енергенс и не е најевтин во споредба со другите. Покрај основната цена на кубен метар се доплаќа по најмалку 200 денари за транспорт, потоа уште 200 денари за сечење на дрва, па плус 200 денари за цепење, плус уште толку за внесување во соодветен простор и редење. Кога на сето тоа ќе се додаде дека по завршувањето на грејната сезона, најчесто просториите мора да се белат или народски да се кречат, тогаш една грејна сезона со дрва чини многу повеќе од првичната пресметка.